Коалицијата за подобар живот во Македонија синоќа својата програма ја претстави пред граѓаните на Пехчево и Берово. Претседателот на Социјалдемократскиот сојуз Зоран Заев од Пехчево вети подобрување на статусот на младите и затоа младите се најважниот дел од кампањата на Коалицијата за подобар живот во Македонија. Ова младост овде што ја гледаме, ова е вредноста на нашиот живот. Ова е смислата на нашето живеење. Нема ништо повредно и поважно од сѐ што имаме да насочиме за нив, за нивната иднина. Кој и да го питам, прашам родител, дедо, што за вас да направиме? За младите гледајте, синче. За младите гледајте, тоа е најважно. Така да треба да знаат пензионерите. Најважната работа што ќе ја направиме за пензионерите е ќе ги вработиме младите луѓе, за да не ви ја трошат пензијата, да ви остане пензијата кај вас. Имаме план за живот во Македонија, за тоа како младите да ги вратиме во Македонија, порача од говорницата во Берово кандидатот за пратеник од овој крај Јагода Шахпанска, а носителот на листата Љупчо Николовски вети подобрување на економскиот статус на граѓаните. Ќе отвориме нови работни места. 10.000 евра неповратни средства за започнување на нови бизниси. 15.000 евра кредит со само 1% камата за мали и средни претпријатија. Минималната плата ќе биде 16.000 денари и ќе биде подеднаква за сите работници. На тимот кој што го предводиме, на оваа коалиција за живот, секој човек е важен, секој граѓанин е важен. Наместо да бараме живот во Европа, наместо да бараме живот во странство, ќе имаме добар живот тука во Македонија. Силно ќе ги поддржиме домашните малите, микро и средни претпријатија, порача Зоран Заев и од Берово. Кога го правевме планот како да обезбедиме подобар живот за граѓаните, тргнавме од она што ви е потребно, од она што ни е насушно потребно, од заработувачката за живот. Затоа силно ќе ги поддржиме домашните микро, мали и средни претпријатија со 100% поголема државна помош од сега. Да можат дуќанчињата да станат дуќани, фирмичките фирми, сопствениците да се развиваат во претпријатија, да можат сопствениците да обезбедат просечна плата до 30.000 денари. Меѓу петте точки од планот на Коалицијата за подобар живот во Македонија, Зоран Заев од Пехчево и Берово ја истакна и поддршката за земјоделците, покачување на сумата на субвенциите и нивно навремено исплаќање.